рече вака, затоа што мене ми беше роден ден, тие што мене ме сакаат... Тие што мене ме сакаат, ми купија поклон. Фани знае дека јас многу сакам. Еве Лука ми даде преградка за роден ден. Опа! Фани знае дека јас сакам многу кафе. И петок са бајле, кога станавме, тоест претходно ми купија нешто као пред роденденски поклон да добијам нешто и супер беше, но пак ме изненадија, ми купија мок. Многу во, најубавото кафе што сум го пијал за сега. Керките ме изненадија со прекрасни пораки, затоа што знае дека ја сакам да ги читам едните пораки. Ова ми е од Дори. Срека е роден тато, нема да читам што пише внатре, пошто не мислам, тоа е за мене. А ова е од Хана. Да, нема да читам повторно, има иначе христијанска порака внатре. И беше прекрасно. Сега денес са бајле кој дојдов, си добив уште еден поклон од Данче. И тоа е Ван Гог за чистење за научари, како знам, прекрасно. Прекрасно. Прекрасни поклони си добив. Знаете, кога сакате некој и кога сакате да го изненадите или да правите работи што тој ги сака, го правите тоа не затоа што морате, туку затоа што навистина го сакате човекот, така ли? Затоа што јас ја сакам моето семејство, ја сакам мојата сопруга, кога таа има роден ден, а ќе има за прилика две недели, јас сакам да изненадам со нешто што она го сака. И како што кажа, тоа не е нешто што мораш да го направиш. Ако имаш љубов кон таа личност и ако ја сакаш ти, тие работи ќе сакаш да ги направиш. Прашање за деца. Деца, спремни сте? Деца, вас ви зборам сега. Која храна ви е омилена? Лубеница. Лубеница. Ягодки. Која ти е омилена храна? Лидува. Значи нема деца што се хранат многу здраво од закон. Добро, никој не кажа да сеја, не знам, пекле. И на мене лидува. И тебе лидува. Вау, одлично. Окей. Која игра ви е омилена? Балунс. Како, балунс? Тоа е нешто со телефон изгледа сега. Така? Не се игра со се. Со све се игра? Добро, јака игра. Која игра? Три маркерс. Како? Ти макаш челендж. Знаете, игрите ќе бидат, нема да бидат као овој македонски мија, све ќе се веќе англиски. Тоа беше наше име. Окей. Што ви е омилено на вас? Што ви е најомилено? Тоа е птен широко прашање, што ви е најомилено на вас? Или да правите, или да... Не знам, што ви е најомилено на вас? Хана ме. Како? Дориш на одмор. Тоа верам дека ќе го здрастите тука на омилено. Да? Значи сите сакате на одмор да иде. Дори? Кога нема домашно. Кога нема домашно. Добро. Како се чувствувате? Еви, децата ги прашувам и возрастните. Кога некој ве познава и ви дава подарок што ви најмногу го сакате, ама не да го измолите, туку ви го дава затоа што ве сака. Како е чувството? Има ли нешто поубаво тоа во животот? Онака, да ве нахрани, да ве нахрани душата. Кога знаете дека некој ве познава и ви купил поклон токму за вас, тоа што вие го сакате, без да го измолите и онака пасивно-агресивно да давате знаци дека тоа сакате да ви го купите, нели? Кога сме кај Бог, Августин вели вака, многу малку луѓе доаѓаат во црква само заради Исус. Сите доаѓаат од најразно-разни причини, многу малку доаѓаат само заради Исус. Кога Исус зборува за нас, тој секогаш нас не става во контекст на некаков однос со Бог. Исус, верата која проповеда или животот кој тој го проповеда, тој не го проповеда некаков пасивен, досаден живот во кој нема што да правиме или ќе бидеме само некакви марионети без никаква улога, туку Исус нас секогаш не става во некаков однос. Кога збори мојот небесен татко, кој е и ваш небесен татко, не постава во однос на деца со татко. Кога Исус зборува со неговите ученици, јас ве нарекува мои пријатели, Исус повторно не става во однос. Тој ужива
да гради однос со човекот. Тоа е целата поента на црквата, тоа е целата поента на верата, тоа е целата поента на Библијата, тоа е целата поента на секое Божјо дејствување во историјата на земјата. Затоа што тој сака да воспостави и да гради однос со секој еден од нас посебно, и како заедница, но и посебно. Исус вели, вие сте мој пријател. Честопати сме преокупирани во размислување за Бог во контекст на тоа што мене ми треба и кои се моите потреби. Кога има кај Бог, честопати ако е во молитва, има едно правило, вика, ако сакаш да знаеш што верува човекот и каква теологија има, слушнива е молитвата. Молитвата обично ако е исполнета со тоа ми треба, тоа ми треба, теологијата е отприлика, јас доаѓам кај Бог, Бог е слот машина, како да кажам, машина која стан паричка, вртам и ми го дава тоа што ми треба. Отприлика тоа е теологијата. Имате молитва во кој луѓе во молитвата чувствувате дека преко зборовите укажуваат на некаква дистанца. Бог е таму некаде, јас сум тука некаде доле и отприлика таква е молитвата. Молитвата многу открива за нашата теологија. Но ако Бог го гледаме како некој со кој ние градиме однос, тогаш мора да се запрашаме како и за секоја друга личност со која градиме однос. Дали има работи во кои Бог ужива? Дали има работи, сега да се изразам онака модерно, дали има работи кои на Бог му се свиѓаат? Се запрашаја некој за таа работа. Пошто Бог, кој ќе кажам Бог, може ние да го ставим некој пиедестал, недопирлив, неразбирлив, и таму да стои цело време, и ние сме станува некаква страхопочит, што и така е, он е создател, ние сме создание. Но Господ одлучил да гради однос на нас. Дали некоја ще размислува, например, што му е умилено на Бог? Тоа е личност, така? Јас се надам дека верувате дека Бог е личност. Што би можело да му се допаѓа на Бог? Што му е на Бог како што на мене ми е кафето, например? Онака умилено нешто, кое го уживам, кое, да кажем, оваа мока ме направи многу среќен. Што е, кои се тие работи кои му се така умилени на Бог? Ако сте пријатели со Бог, или ако он е ваш небесен татко, како би сакале да го изненадите, например? Или со каков подарок би сакале да му го направите денот посебен? Од оно што го читаме во Библијата, Бог не се представува како некој пасивно-агресивен шеф кој на некој, но никој не кажува што му се свиѓа или што му се допаѓа, и сите треба да погодиме се што е тоа што му се допаѓа на Бог. И не знаеме од каде да почнеме. Бог на многу места кажува што е тоа што на него лично му се допаѓа, што е тоа што му се свиѓа, или што е тоа што на него му е угодно. А понекогаш гледајќи и луѓето што се жртвуваат за него, нешто што тој не ги барал, ниту му се допаѓале некои работи. Во некои текстови, како што читаме во пророците, имам чувство дека Бог знаете како прави. Деца, знаете што прави Бог понекогаш во текстовите од Библијата? Ги гледа луѓето што се даваат за него, а он тоа никогаш не го ни барал, лага бре. Што прават овие луѓе? И тогаш тој дава многу јасно што е тоа што на него му се допаѓа. Јас денес сакам да прочитам еден псалм, и преку тој псалм сакам да видиме што е, кои се тие нешта во кои Господ навистина ужива. Како на некој начин ние да го градиме тој наш однос со него и да бидеме угодни на него. Да го градиме тој однос како пријатели, како синови и ќерки со татко. Како понекогаш кога сакаме да го изненадиме или да дадеме нешто добро од нас. Кои се тие работи кои на него му се навистина угодни. И читам псалм 121. И тој псалм, после од тој псалм ќе цртаме некои работи и децата ќе мора и они да цртат. Може? Деца, спремни сте? Деца, слушај. Псалм 121 вели вака. Ги кренав очите кон горите. Од каде помош ќе ми пристигне? Мојата помош е од Господ, кој ги создаде небото и земјата. Тој нема да дозволи да се помести ногата твоја, нема да задреме оној кој те пази. Не дреме и не спие оној кој го пази Израел. Господ е твој чувар. Господ е твоја закрила од кај твојата десна рака. Сонцето дење нема да те гори, ниту месечината ноќе ќе ти штети. Господ ќе те запази од секакво зло и ќе ја чува душата твоја.
Господ ќе го пази излегувањето твое и влегувањето твое од сега и до века. Амин. Ве утешува тој псалм, малце? Знаете, првите зборови се ги кренав очите кон горите. И псалмисот поставува едно реторичко прашање. Од каде помош ќе ми пристигне? Знаете, во старо време, храмовите, тие што ги обожавале боговите, храмови им граделе на највисоките точки во регијата. Еве да кажеме, тука би било, да кажеме, ако сме едно такво обштество, како во старо време, храмот на некој бог би бил некаде на водно. Симптоматично на водно има крст, така, како и да е. Луѓето имале чувство дека колку повисоко е храмот направен, толку поблиско е до Богот за кого е направен храмот и толку подобро Богот ќе ги слуша кога се молат. Овој псалм е пишуван за израелците кои кога тие патувале на поклонение. Има неколку псалми, има околу, мислам дека се 8 псалми или малку повеќе, не заборев. Се вика псалми на поклонниците. Кои се тие псалми? Е сега, во старо време во Израел, затоа што сите биле распрскани и сите страни, земјата била малку поголема, нивната држава, а Рома имала еден храм. И Господ сакал израелците барем еднаш во годината, три пати, ама барем еднаш во годината, да отидат на поклонение во храмот, таму каде што тој пребива. И сега, во храмот не може да додат секоја сабота, пошто, нели, храмот бил малце подалеку, понекогаш потоволе со недели да отидат во храмот. И во Израел се развила една традиција во која поклонниците, тие што патувале на тој празник во храмот, да одат, тие пееле по патот некои песни. Тој псалм се однесува на тие песни. Тој дел од тој корпус песни во кој израелците ги пееле тие псалми додека патувале кон Ерусалим. Бидејќи тие патувале од најразлични места, тие поминувале низ најразлични народи. Попат како што оделе тие од време на време гледале храмови на некои високи места, храмови на боговите кои биле изградени. Гледале како многу луѓе одат во тие храмови горе да им се поклонуваат на тие други богови. И како што овој псалмист кажува тука, како што оделе тие гледат на високите планини и гледале во храмовите на другите богови и попат го пееле овој псалм за да се потсетат дека ниеден храм што ќе го видат попат не им носи никаква надеж и заштита, туку само Бог кој е создателот на небото и на земјата, за кој, како што вели и Соломон, кој тој, кога тој му направил храм на тој Бог, кажа, кој храм ќе те собере тебе, ти кој си создател на небото и на земјата? Кој е тој храм што тебе ќе те собере? Тие се подсетувале дека тој е Бог кој тие треба да го прослават. Јас сакам сега за почеток да ги нацртаме планините, може ли? Дечки, може? Спремни ли сте? Само дори да подали. Нови листови, ајде, нови листови да земе. Ја ќе почнам, пошто ја сум најпавен од сите вас. Прво ги цртаме планините, еве на планина. Сега, вака се, дечки, и се разбереме. Не сакам да ми се смеете, пошто јас не знам баш да цртам. Добро? Може, ако цртам куче, да испадне магар. Така да, имате малце трепение. Оооо, уште една планина. И еве трета планина некоја. Еве планина. Псалмистот како што вели вака. Ги подигам очите кон горите и ги гледа овие храм, нацртите по некој храм тука, некој да не кажа. Кукичка некоја, е? Еве да кажем, тоа било кукичка на некој бог. Што гледате, не сме инженер? Има глупора, добро. Еве тука уште еден храм ќе нацртаме, може ли? Чекај се, овој ќе го направиме малце вака. Ова е малце по-нормален. Како и да. Израелците одат по планините, одат на Ерусалим, ги гледат сите тие храмови кои се на сите можни брда изградени, ги прославуваат најразлични богови, ги гледат и тие знаат и се молат. Ги кривам очите кон планините, но од каде ќе дојде мојата помош? И тие знаат дека нивната помош не дојде од ниједен од овие богови кои луѓето ги славеле, за кои правеле не знам какви се храмови, не знам какви се жртви правеле. Туку нивната помош доаѓа само од Бог кој е создателот на небото и земјата. Оној кој нема таков храм на високите места каде што луѓето мислеле дека
полесно ќе ги слушне Бог. А за каков Бог станува збор? Третиот и четвртиот стих вели вака: Тој нема да дозволи да се помести ногата твоја. Нема да задреме кој те пази. Не дреме и не спи оној кој го пази Израел. Тие што имате деца, знаете што значи кога децата ќе треба да се стават у кревет. Тоа е една од најтешките работи што се случува. Кога им кажете, дечки, ајде у кревет, леле, уште 5 минути. Па после 5 минути, ајде уште 5 минути. Имавме во црква на почеток, кога почнахме, со нас беше Туша, не знам дали го знаете Туша, он беше дел од оваа црква и јас го знам него што многу мал. И мене ми текнува дека кога беа кај нас на гости, Туша, да кажеме, беше емотивно дете кое плачеше за онака. Може да заплача од сега до 100 за една секунда. И Туша беше таков. И кај нас со брат ми си играат цело време. И само ќе дојме кај Туша, си одиме и одма, ама ја, ништо не играв до сега. Ајде Туша, уште 5 минути и одма застанува. Филип, ајде се одма. После 15 минути пак ќе дојме кај Туша, ајде си одиме, ама ја знаев и пак си оди плачејки. Тоа беше стандард. Кога децата треба да се стават у кревет, понекогаш има такви сезони кои се многу тешки сезони. Например, ќе почнеме со ВЦ пред спијање, мијање зави. Тоа е цел ритуал. И тоа се одолго влекува колку што можно повеќе. Па легнување по кревет. И таман ќе помисли, легна више у кревет. Ми се пие вода. Ајде вода, добро. На крајот ќе се помолиме и отпилика тоа е. Тоа е тоа ритуалот, ако се во најдобар ред. Доротеја кога беше мала, пред спијање ги имаше најтешките животни прашања, што онака животни кризи доживуваше, кога беше 3 години. Кога беше 3 години, ми кажа вака, не кела да имам маш. What? Но не кем ни ја, ама... Затоа што не кела да има деца. Затоа што не кела да раге деца. Вау, човече, на 3 годишно дете го измачува тоа прашање пред спијање. Имаше и други теолошки прашања кои ги разговаравме. Кажуваш дека не ќе да верува Исус и така натаму. Хана има други прашања кои и други начини на кои доаѓа после 45 минути, ние мислиме дека спиона доаѓа нешто и така. Едноставно спиењето беше најстрашно. Понекогаш не спиењето беше заради некој страв кој они имаат и понекогаш тоа е реален страв кој тие го имаат. Тоест не е реален, ама реален за нив. Понекогаш требаше да останеме додека не заспијат затоа што се плаше од нешто. Тоа беше кога беа помали, нели? Го читаме овој трети и четврти стих и псалмистот на неколку места нагласува дека нашиот Бог не е Бог кој ќе задреме, не е Бог кој ќе заспие, па да не заборави, па да не остави на цедило. Интересно е дека тоа псалмисто што сака да го каже, не се само децата, кои понекогаш се плашиме од Бог да не заспие и да бидат оставени сами, туку понекогаш сме и ние. И ние имаме анксиозност понекогаш, а што ако тоа се случи? А што ако јас бидам оставен тамо сам? Што ако бидам оставен на цедило? Што ако, уствари, сите мои молитви се удираат од таван и не одат погоре? Тоа е еквивалент на детското спиење кај нас, да знаете сега. Понекогаш се појавуваат прашања кои ни го одземаат сонот. Ми барем се обидуваме да ги задушиме тие прашања со преку кратење на тишината пред спиење, не знам, заспивање со телефон во рака или заспивање пред телевизор. Додека го одиме патот на нашиот живот, ние се прашуваме дали можеме на некој да сметаме. Кои ќе бидат оние со кои ќе го градам животот заедно? Ти го прашаме тоа прашање. Во моментов кога има најмногу социјални мрежи, има најмногу осаменост. И тоа е едно од прашањата со кои се соочува модерниот човек. На кој може да му верувам, со кој може да го градам животот во заедништво? Дали некој мене ќе ме заштити тогаш кога ќе ми биде најпотребно? Сите сме тука едни за други кога се е како што треба, нели? Ама кога ќе дојдам време на потреба, наставно луѓето ги снемува. Прашањата, например, на родителите, по кој пат ќе одат моите деца? Може би тоа го размислуваме постојано. А може би се соочуваме со некакви кризи во животот. Па се прашуваме дали воопшто некој ги слуша моите молитви. Криза во верата во Бог. Дали Бог се грижи. И дали воопшто ги слуша нашите повици и гласови.
Можеби е прашање кое некогаш не сакаме ни да го изустиме, но честопати нашите постапки откриваат што ние вистински мислиме по тоа прашање. Честопати Бог е последниот извор на надежба на нашиот живот. Пробаш све, па одиш кај Бог, нели? Можеби колку сакаме да кажеме дека чекаме на него, ама додека чекаме ќе се обидиме со се друго. Како Авраам викнува, Бог му вика ќе ти дадам син. Он вика, ха, тоа значи дека треба да ја земам слугинката на мојата жена и преку неа да имам син. Тоа е еднакво за него. Значи не чекаше на Бог. Ние имаме многу случаи во животот кога можеби така се носуваме. Тоа да не признаам не вклучува неодење на доктор, се да ви кажам, да чекаме на Бог, тоа не значи дека не треба да одиме на доктор кога сме болни или кога е потребно, или некоја работа која во суштина е оставена во наша одговорност, како на пример учење за испит или нешто слично. Зборувам за нешто за кое Бог не охрабрува и ни заповеда да се надеваме само на него, како на пример животните грижи, без разлика дали се во сегашноста или иднината врз кои немаме никаква контрола, ама очајно сакаме да ги контролираме. Грижите во живот. Да се грижиме, онака. Како на пример, мислењето на другите за нас. Што мислат другите за мене? Понекогаш што ни станува најважната работа во живот. И целата теологија, целиот живот ни зависи од тоа што другите мислат за мене. Како ќе ме доживаат во таа животна ситуација? Како ја слушнале таа моја реакција? И од тука не излегува целата ансиозност. Петиот и шестиот стих, псалмистот ни покажува уште една страна во целиот однос со Бог. Сега децата ќе ми треба да ми раскажат една приказна. Деца, дали некој се сеќава од вас за приказната кога Израелците излегуваа од робството во Египет? Ви текнува? Ви текнува приказната за Мојсеј? Да? Добро. Оке. Израелците колку време беа во робство во Египет? Се сеќавате ли? Многу години. 400 години беа во робство. Вау. И после Бог го повика кој да ги избави. Кој беше тој што беше повика? Кажете ве деца, знаете. Дори? Мојсеј. Детска црква ме. И како што направи Мојсеј? Текнува? Што направи? Добро. Добро, што друго? Што преминаа они после? Дојда до едно море и што се случи? Мојсеј го подели на два. Го подели на два, така, пред тоа направи многу чуда и така, на тоа го подели на два дела и после одеа ни што? Низ земјата на пустината, така? Да. Тоа мислеше? Добро. Низ пустината беа. Се не знам дали се сеќавате колку години беа во пустината. 40 години. Вау, браво дечки! Ова беше тешка лекција. Дури некои возрастните не ја знаат таа лекција. Што се случуваше за време на тие 40 години? Вели вака, а Господ одеше пред нив, ден е како столб од облак, а ноќе во вид на огнен столб за да им свети. Така тие може да одат ден и ноќе. И не се иставаше пред народот столбот облак дење и столбот од оган ноке. И кога го читам 5-тиот и 6-тиот стих, псалмистот се сеќава на тоа Божјо делување во историјата. Кога Израелците беа во најнепријателското место кој може да постои во пустината, каде што нема ни храна, ни вода, немаше ни ништо, Господ беше там за време на денот во пустината. Ако сте били во пустина, температурите одат до 50 степени. Многу е жешко. Се замислите на песок? Се сеќавате на плажа кога одите и кога песокот е врел? Да. Може да одите? Не, така? Е, па замислите 40 години да сте на таков песок. Тоа е страшно, не ли? Да. Тоа што го пишува Библијата е дека Господ беше како сенка за време на денот, кога сонцето беше најако и на некој начин им овозможуваше ти да пребиваат во пустината. А преку вечерата, кога температурите иде до нула, Бог беше во огнен столб кој ги грееше и го осветлуваше кампот каде што беа Израелците.
Ова е делот кога Израелците се сеќаваат на тоа што Бог има направено за нив во минатото и дека може да му веруваат на него. Може ли некој да ми каже што Бог им помогнал нешто во животот? Имате ли нешто да споделите? Возрастни деца, да знаете дека тоа е нешто што Бог навистина ми помогна во оваа ситуација во животот. Или тоа беше навистина поклон од Бог. Имате ли некој нешто да каже? Сигурно има. Ајде, јас ќе кажам нешто може. Речиси сите ситуации кои ги имаме овде во животот, покажуваат према она кој е Бог и што тој се прави за нас. Според она што Исус ни го вети, ние треба да знаеме дека тој припрема дом за нас, кој дом нема да пропаѓа како што денес нашите домови пропаѓаат. Каков е дом да направиме, колку и да е прекрасен тој дом, моментот кога тој дом ќе го завршиме, тој моментот кога тој дом почна да пропаѓа. Верувај. Затоа што времето мине, арматурата старее, намештајот старее, едноставно времето го јаде тоа што го правиме. Го јаде. Исус нас ни ветува дом кој не се распаѓа. Тој ни прави вечен дом, каде нема да има проблеми, како што имаме денес, нема да трпиме болести и тага, како што трпиме болести и тага во овој свет. Значи, нашата надеж, не можеме во целост да ја имаме во овој свет, сега и овде, бидејќи Божата цел не е во овој свет како што е сега, и овде да ја ставиме сега нашата надеж. Овој свет е паднат свет. И е таков како што е. И ние не можеме многу да промениме, колку и да се трудиме. Тоа што Исус ни го вети во суштина беше дека во светот ќе имате маки. Тоа беа зборовите Христови. Не ни заборавиме. Дури кога се молиме, дека кога Исус ни кажува да се молиме, тоа некој начин ни потврдува дека иако се молиме во овој свет сега и овде, ќе имаме маки. Но секое чудо и секое исцеление и секогаш кога Бог прави нешто изворено и знаеш дека Господ направил нешто во твојот живот, променил нешто во твоето срце, ја сменил некоја ситуација во твојот живот, сменил некаков однос во твојот живот. Јас барем имам многу, многу сведоштва во мојот живот лично што Господ се направил за мене. Сите тие чуда до едно покажуваат кон конечната надеж и она за која Господ работи сега активно. Господ работи за тоа. Господ покажува кон она конечно решение, кон она конечна надеж. Секое чудо покажува кон она конечна надеж. И нашата надеж треба целосно да биде положена во она што допрва доаѓа. А што мислите, колку Бог е сериозен за неговиот план? Да се што постои да го обнови и да го направи ново. Колку Бог е сериозен по тоа прашање? Дали се тоа само некои празни ветувања кои Бог ни ги кажува да ни го олесни? Она како што атеистите кажуваат. Има еден атеист, Ричард Дарфкинс, вика, але верата и христијанството се за оние кои се плашат од темнината. А еден познат христијански теолог вели вака, атеизмот па е за оние кои се плашат од светлината. Што е тоа? Колку Бог сериозно ги сваќа неговите ветувања за нас денес? Јас сега ќе ви покажам колку Бог сериозно ги сваќа неговите ветувања. Дечки, спремни за цртање? Да. Еве, некој многу го плани на црта. Малку сум ги поморил се. Имаш една планина на која Бог направи нешто многу, многу важно. Дечки, може да гледате? Да. Земи злато, земи тоа што е. Гледайте овде. Знаете ли што е тоа? Знаете ли како се вика ова брдо тука? На кое брдо беше растнат Исус? Ви текнува ли? Се вика Голгота. Еве отприлика толку сериозно Господ ги сваќа неговите ветувања. Многу сериозно. Тоа што тој го вети, цената која требаше да се плати за нашиот греф, за нашата вина, ја зема Исус Христос, Божиот Син, и тој тоа го направи доброволно. А каде сме ние во сликата? Секи се нацртаме ние, може? Може ли?
Се ќе ви покажам нешто. Само немајте многу побол од мене цртате, пошто јас сум катастрофа. Косичка да му нацртаме, може? Така. Предупреждение да му нацртаме. Дички, знаете ли англиски да читат? Да. А ти што знаете? Ки преведи, ти што не знаат. Што пишува? Види. Види горе. Look up. Така? Цртете, цртете више, дајде. Како цвето или какво? Како сакате. Може да го нацртате овамо по-убаво, пошто моите не е тоа. Ние сме отприлика овде во целата слика. Се што Господ нас не охрабрува да погледнеме во крстот. Не во планините и во горите каде што има можеби некако кратко задоволство, можеби каде што ќе ни даваат ветување за некоја наша моментална потреба која имаме да биде задоволени така натаму, туку да погледнеме во таа конечна надеж, во празниот крст, каде што Спасителот на светот беше распнат, но не беше туку крајот на приказа, туку воскресна. И како што кажува псалмистот за Бог во 7 и 8 стих, вели вака: Господ ќе те запази од секакво зло и ќе ја чува душата твоја. Господ ќе го пази излегувањето твое и влегувањето твое од сега и довека. Господ ќе ја чува душата твоја од сега и довека. Во Колосените, 3 глава, 1 до 4 стих, апостол Павле вели вака: и така, ако сте воскреснали заедно со Христос, барајте го она што е горе, каде што Христос седи одесно на Бога. Мислете за небесното, а не за земното, зашто вие умревте и вашиот живот е сокриен со Христос во Бога. А кога ќе се јави Христос во вашиот живот, тогаш и вие ќе се јавите со Него во слава. Верувале или не, овој псалм, во овој псалм е представено што е тоа во што ужива Бог и што е тоа што Тој најмногу го сака. 121 псалм го представува Бог како некој кој ужива, кој носи заштита и спасение во време на потреба. Ајде да размислите и напишете кои се тие работи што му се омилени на Бог. Што мислите ви? Деца, откако ќе го нацртате ова тука, напишете некои работи, кои се тие работи што мислите дека му се омилени на Бог, кои можеме ние да му ги дадеме. Јас ќе наведам некои работи. На Бог му е мило некој кога е во проблем да се моли и тогаш тој ќе може да го заштити. Тоа му е мило на Бог. Тоа е прекрасен дар на да за Бог. Бог сака толку близок одот, што првет на кој ќе му се јавиш кога си во проблеми, ќе биде он. Никој друг. Првет проблем кога ќе дојде во животот, наместо се јавуваш на 100 други страни, Бог ужива кога први ќе му се јавиш на него. Тоа му е една од омилените работи. И како што можам да видам во приказната за Исус, тој е експерт од безнадежна ситуација да направи победа и спасение. Во приказната на Исус тоа може да го видиме. Од безнадежна ситуација Бог носи победа и спасение. Омилено и многу му е драго и многу му е убаво кога некој верува во него. Кога некој му верува. На Бог му е преубаво кога ние всушност веруваме во него и во сето што тоа што тој го кажа. Ако сме искрени, кога зборуваме вистината, ќе сакаме луѓето да ни веруваат и на нас, нели? Како се чувствуваш кога збориш вистината и некој вика: нема шанси? Како се чувствуваш во тој момент? Има ли нешто друго што можеш да направиш за некој да ти верува на тебе кога збориш вистината? И не ли е тоа навреда кога ти ја збориш вистината, вистински онако од срце и некој едноставно не ти верува? Не ли е навреда? А што мислите како се чувствува Бог? Кога тој ја зборува вистината и тој е вистината и кога тој зборува, а ние не му веруваме.
како се чувствува Бог. Тој сака да му веруваме. На Бог му е умилено кога некој ќе се покаја и ќе побара простување, и тогаш му е најумилено да прости. Тоа што го читаме во Библијата, Бог едва и чека да прости. Едва и чека да се помири со некој однос. Едва и чека. Копне по таа работа. На Бог премногу му значи и му е угодно кога ние го вреднуваме односот со него толку многу, што кога ќе го повредиме или ќе го излажеме, нема да се преправаме или да се правиме на удрени, на тошот, туку веднаш ќе дојдеме кај него и ќе побараме простување. Кога некој го прави тоа во нашиот однос, кога некој ќе не навреди и не чека да поминат денови, години, некој семејства чекат и години да поминат, да се измират, а некој не се ни помируваат, умираат непомирени. Кога некој, без разлика на тоа како завршил вчерашниот мобет, доаѓа и бара простување од мене, по секоја цена, тоа мене ми покажа дека тој некој го вредно односот што го имаме. А што му е мило на Бог? Да се правиме на удрени? Да се правиме дека демек сме совршени? Или се надеваме дека Бог ќе го заборави тоа што сме го направиле? Па кога ќе заборави, тоа ќе отидеме? Има и такви односи кај нас у Македонија. Ќе се испотепаат фамилијата и наследниот вакво панагир или именден, што и да е, сите да ги ми се правим како ништо да не било. Продолжуваме понатака. Дали го вреднуваме односот со Бог? Ако да, тогаш Господ многу го вреднува постувањето, умирувањето. Бог едва и чека, секојаш кога ќе сгрешиме, да се помириме со него. Читав еден коментар за Давид и за Соломон. Соломон не направи, речи си, ниједен од тие гревови што ги направи Давид. Давид направи ненормални гревови. Соломон ништо страшно не направи во животот сега, покрај тие некои работи за кои ми следува на царевите, како да кажем, или да жени, или некои такви работи. Давид исто имаше повеќе жени. Ама Давид направи страшни гревови. Но разликата помеѓу двајцата, зошто крајот на Давид беше толку славен, а крајот на Соломон не толку славен, е затоа што Давид знаеше да се кае. Првото нешто што Давид го правеше, беше покаяние. Без разлика како беше грево. Првиот чек кој тој го правеше, беше прости ми, ми треба твоето, ми треба твоята милост. Господ толку многу го сака тоа, што тој од негова страна направи апсолутно се што е потребно, апсолутно се што е потребно, за да може да прости на секој кој ќе побара простување. А затоа што е однос, тој што е двострана улица. Двострана улица. Тој однос е взаимен. Господ сака да има однос со тебе. Но дали ти сакаш да имаш однос со него? Господ ужива во односи секогаш. Дори и тогаш, кога треба да, може да каже некоја неубава вест. Знаете, кога Бог беше пријател со Авраам, кога Бог одеше да го уништи Содом и Гомор, Бог се избореше и века, а зошто крием јас од мојот пријател Авраам? Ќе му кажам кој е мојот план. Бог преку пророците покажа дека сака да има однос. Бог објавува што сака да прави. Бог ги објавува своите планови. Бог не остава во мрак да не знаеме што следува. Бог на некој начин во тие некои други чудни текстови кои не може да ги разбереме. Бог покажува која е неговата намера за целото создание, за секој однос со човекот. Бог не повикува во тој однос. Бог ужива кога ние го градиме односот со него. На Бог му е наумилено, кога ти е страв дури и бараш некој да те чува. И наместо да се молиш на сите други места, ти бараш Бог да те чува тебе. На Бог му е наумилено. Јас само ќе кажам вака. Хајде да го правиме она што на Бог му е умилено, она што му се свиѓа. Она што Господ ужива да го прима од наша страна. Ужива да го гледа во нас. Не затоа што ние мораме тоа да го правиме, туку затоа што ние тоа го сакаме. Сакаме да им даде, да му го дадеме тоа што на него навистина му се допаѓа. Хајде да градиме еден таков однос со Бог. Не однос на правила, затоа што треба да го задоволам минимумот во тој однос.
Тоа не е здрав однос. Ако влезете во некој однос, брачен пријател или пријател, и ако работите само да го задоволите минимумот во тој однос, тоа не е здрав однос. Во никој случај. Односот, здравиот однос, расте, се продлабочува. Исто е и во односот со Бог. Господ ужива најмногу во тие нешта. Од друга страна, он знае кои сме ние. Знае дека сме кршливи, знае дека не сме постојани, ги знае сите тие работи кои ние ги знаеме за себе и уште повеќе. И затоа, неговите умилени работи е, се што сака да напие, да прости, да исцели, да донесе надеж и да работи длабоко во твојот живот. Зато односот кој го градите, да биде здрав, да биде трансформирачки, преобразувачки за тебе и сите тие што се околу тебе. Господ направи се, толку многу, што тоа можеме да го читаме во историјата, значи што е тоа што тој го направи и беше спремен да го поднесе. За да можеме јасити тој однос да го градиме без било какви пречки. Онакви како што сме кршливи и непостојени. И Господ сака тоа да го прави. Тоа му е умилено. Ајде и тоа да му го дадеме. Нашиот однос со него, љубовта да ја возвратиме, она е љубов со која тој не возлюбил, да одговориме на таа љубов. Бог повикува секого да биде во однос со него. Посебно им се обраќа на децата, бидејќи тие имаат посебно место во неговото срце. И како што каже Исус, на децата треба да им биде дозволено слободно да имаат пристап кон Бог. Сите гледно. Зашто Бог ги взима децата како еден крајен пример, што значи или кој заслужува да влезе во неговото царство. Ајде да размислиме кои се тие нешта кои му се умилени на Бог од нашиот живот и да му ги дадеме. Деца, напишавте некои работи? Да. Ајде да слушаме. Може ли? Може прави ја? Може. Исус сака љубов и луѓе и он умре. И он умре на крстот за нас. Окей. Фалана. Ајде некој друг? Кој му се ти? Што му се свиѓа на Бог? Ајде да видиме. На Бог му се свиѓа најмногу љубов. Љубовта, така? Да. Јас се согласувам. И сака многу деца и сака молитва и сака книги да прави и сака ние да ги читаме. Точно, точно. Сега се јавиш точно. Ајде. Кој се јавиш? Океј, одлично. Види, ми ти не треба пишано. Ајде би. Исус сака молитва. Вау. Некој друг? Може? Кико, ајде. Бог сака љубов, луѓе, молитва и да ја читаме Библија. Тоа, одлично. Има ти нешто? Измислено? Што сака Исус? Биде го сака срцето. Wow. Сака срцето. Окей. Okay. Листата е многу долга. Јас предлагам да размислиме кои се тие нешта кои навистина му се допаѓаат на Бог и да инвестираме во тој однос помеѓу нас и Бог на еден таков начин. Ајде се молиме. Може? Татко наш небесен, ти благодарам за тоа што ти не повикуваш да градиме однос со тебе, Господи. И Боже мој, ти се си направил за тој однос да може да расте, Господи. Татко мој, како што сакаме да бидеме спознаени, така и ти сакаш да бидеш спознаен и тоа си го прикажал како твојата објава во овој свет, Господи. Сакаме да те спознаеме, Боже мој. И сакаме да знаеме кои се тие работи во кои ти уживаш, Боже мој. И сакаме да ти ги дадеме затоа што ти не повикаш во еден активен однос со тебе, Господи. Татко мој, благослови не, биди со нас, и прати го Твојот свет дух да не придружува во сите денови од нашиот живот. Како што вели и псалмистот, кога легнувам и кога станувам, ти си со мене. От сега, добре. Амен.